ВМРО во Штип му подготви заседа на лидерот на СДСМ Зоран Заев на средбата со граѓаните организирана од страна на партијата. Меѓу другите се појави и пратеникот од ВМРО ДПМН Иван Јорданов. За новинарите е пресконференцијата, господин пратеник. Кој што предпоставувам, јас сум граѓанин на општина Штип и пратеник, ги застапувам граѓаните на општина Штип во Собранието на Република Македонија. Во име на транспарентноста, ова доликува, ве молам, има можност македонската јавност да погледне дали доликува ова на едно демократско општество и дали има цензура. Еве вака сега, пошто сте во Штип, сакам да поставам неколку прашања. Прво, со кој образ и морал ветувате дека со 8 месеци и ги реализирате проектите кои што 3,5 години не ги реализиравте? Второ, дали знаете дека во компанијата Баргала, која што во родинска врска со вашиот кандидат, само некоја време, 10 денови, е исплатена плата од 2 денари на вработените? И последно прашање, кој ви дал право да преговарате во име на македонскиот народ, да го продавате македонскиот јазик, македонската култура, македонскиот идентитет? Има само во СДСМ, само и демократијата во Македонија. Со централната власт во изминатите 3 години направи дупла повеќе од тоа што Штип направи за 11 години власт или за 8 години локална власт. Дали за 8 месеци може доктор Сашко Николов да ги реализира овие проекти? Сите од почеток до крај не, но може да ги почне, затоа што Сашко Николов е најсериозен потенцијален кандидат за редовните избори во Штип, за да ги продолжи за овие 8 до 10 месеци и за следните 4 години, затоа што Штипјани тоа го сакат. Чесно е кога законите и уставот тоа го определиле, да има потреба од избори, да не се бега од граѓаните, туку да се учествува достоинствено. Политичките партии постојат за избори, преку избори да ислужат на Македонија, на својот роден град и сите политичари, членови на самите политички партии. Македонскиот јазик и македонскиот народ, овде од срцето на истокот, никогаш не само што бил позаштитен, туку никогаш и порано не бил поафирмиран. Денеска Република Грција, Република Бугарија, целиот свет зборува за македонците и македонскиот јазик. Земјата ни е членка на НАТО и земјата има добиена одлука за почеток на преговорите. Завршија бесмислените лаги кои што 11 години ги трпеше овој наш народ под превезот дека се води грижа за него, а всушност се уназадува секоја надеж за негова идина.